никаква помош немам, значи од никаде. Живеам со сопруга и со две близнаци од ќерка. Ќерка ми е премажена, значи. Јас живеам со нима. Ја нигде не сум уработен однос, инвалид сум со едно око, имам налог и мислење, и тука ми е документот, можам да ви го покажам, што ја немам никакви услови. Значи од никаде. Родителите ги доаѓаат, ги посетуваат, помагаат некако финансиски? Не. Зашто и они се исто, мислам, бедни, и тие од таа страна. И та дали они занимат да гледат, дали да гледат за децата, за внуците мои. Зашто немат од каде и они. Сум трчал сведе, никој не ми дава помош. Идам поред бардар, собирам дрва, даски, ене ги диреците, што ми ги даде еден комшија. Тие ги сечам, со тоа се греам. Немам од каде, дрва немам. Ицепан ми е шпоретот, ми цури од свака страна. Што да ти кажам? Еве, прозорците ми се испокршени, што се вика, ете, дува. Кровот не ми е како што треба. Влезите слободно внатре, проверите. Храна немам пари да ги платам. Не ми се храна децата и школа. Од дома, ако има, ќе иде, ако нема, нема. Па сега, ако сакат они да ми помогнат, тоа веќе друго. Тоа е нивна волја. Кровот не ми е како што треба, ми тече. Ако може да ми средат, нека ми средат. Јас по ниви идам работа. Денес како имам, ако ме викне некој, ќе одам, ќе работам, ќе донесам нешто, ако не, не. Прашак немаш, еве ги алиштава ги собирам вака, док да се снајдам со прашак за да се испере. Исто и со готвењето. Прошлата недела беше сестра ми, она дојде па ми донесе прашак за да исперам. Од нејзи. Значи моиве колку имат и тие ми праќаат, значи моментално родителите се ми починати, али брат ми, ние сме 3 деца, 2 сестри и едно братче. Они колку можат, толку и тие ми помагаат, значи. Али секогаш не можат. Што ќе го сготвиш? Плинско имам и плинско, ама и тоа, ако се наполни, ќе готвам, ако не, нема откад.